Сме чепиме на албума. Предходното видео се пред 20 минути, ко снимаме. Ќе го дајме и еве което е Гремија, овде е Гремија. 22 така? Да, 22. Ај ќе се видиме ко ќе ја залепа, а не онде 22. И еве Мухамед те залепи малце напоко, ма се е наде. Еве како ја залепи и сега овој ме надаја. Дајле. Ни ја надуј. Ова, имаме тоа два. И Лоперта ни па, не? Колко е бројка? 29-ка. Стерлинг, не е Менди? Менди, Стерлинга ги имаме, она мој него. Ево, Дженон. А ќе видиме кој се залепа. Ева, Дженон го залепа, ова е сега Лоперта го лепа. Лоперта, 30. Залепеа Лоперте и Менди. Ај се чуеме на која дање е? Dalje nije. Nemame. Barsa imame. Barsa. Za ova će nema da go gasno video, će go snimam. Će go nadua. Uj, Suarez, be, dečko. Sako žvaka ko će se zvatnite. 73 trojka ovde. Ok. Sako žvaka ko će se zvatnite, ne se vajdjet. Epo tako se... Lepe. Ko će lepo zvatnite? Ha? Еве сега златната е. Кога се лепи готиове не се лепи от и много лепа? Бога се че озалепа? От и много лепа от златна, не може вака да отръгнеш. Чистки не шел бъде. Цел. Еве, Дженан. 3 сати ќе го лепи сега. Да, 3 сати ја мога залепи. Лошо, пак го залепе, гледайте го на. А јас? Мухаме много добро. Да. Малце. Дајте ми... Е, од Реал Мадрид, Иско. Еве го Иско. Ај се ти обе го лепи го еме. Иско е... Ај се видим ако ќе го залепа. Ти растури обе да шо? Ај да еве. Ја и растури. Мето Голманов. Чеке. Еве го ове Иско. Го покажа веќе. Не то? Не. Овај шо е 93, че? Да, да, да. Еве се видиме кој ќе го залепа. Данијел Субашич иде. 106-ка Голманов. Да, Данијел Субашич од Хрватска. Еден рет имам уште едно. Ено, Мухамед. И залепе. Е, баш, малце, Данијел Шубачич. Ко заеб овде, една кова е добра залепена. Идеме сега на која далја е, да ви кажам. Неймар е го златнио Неймар. Немаме. Од Париз немаме. И иде Байер, Минхен. Байер, еве го Минхен. Родриго, мене ше ми пан на Родригес. Байер, Минхен, ама брат, чисто ништо. Од Дортмун имаме. Имаме два. Дортмун. Еден. Од Олимпи имаме три. Дортмунд која? Од Шалкер имаме 3. 106. Приди и туги. Макро вас. Еве Мухамед го лепет. На брзина само тенк-тенк и тоа. Уба залепена. И Джена се чао заебет малце тоа. Да. Кој се го залепит Мухамед добро, Джена лошо. Сега ова беше од Джена добра залепена. Тоа е Полишчич, ги имаме. О, дајле, дајле, имам, имам. Тројца, тројца се. Сега го лепиме... Тројца се. Да, тројца се, трица. Сега го лепиме 182-че. 182-че. Еве го. Брат, дека, како тук за? Добро е залепено ова. И од Дженана добра, ајде така. Е, чека, дајле. Уште двајца се. 184-ка. Брат, тут и звотни вака се. Така се. Так имам појак магнет. Не, така се сите. Како да лепеш исти се, такви. Да ја че лепе, држете го. Држете го. И само едно че ти се скините. Го одлепавме. Сеја Мухамед лепет. Каде Мухамед? А да, Дженан. Ја лепа. Вака ми се па прави. Она кај е, гли? Ей, каде, каде? А, уште еден? Голманов. Леле. Голманот е 170, така? Ама е Голманот? Да, 170. И Дженан го лепет скоро. Осте го. Оу! За кој клику грешно го слапе? Ај, ова е многу грешна. Ова е грешна го залепи, да не скина нешто. Да скира, да. Не, не, не. Кој ќе залепи, не. Не, ќе...
Идеме надаље. Тешко награди се добијаме. Ој, карди с ниги мале. Да, ајде. Сами ке дири и дал га скоста. Са, даве. Дече ви ја лепо. Еве го, ја ми се од лепо и тоа шо е? Дал га скоста, тој, сами ке дира. Но шо е? Чекај, 111. 111 се приди. Ева, 111. Дај ми го сега мене. Убо е да лепе. 111, не пидам така е мене малце. Ей, ове е добре, да лепен, дај. Дај, овај. 113. Добре. Сега снимај, Хамза. Ева. Ова е лошо, да знам. Од Наполи... Шо каше? Еве го, ове... Исто, исто. Исто. Оста, оста, Ако е десно. Овде, значи, се отиде. Одолепи има на него. Не, црвена звезда имаме. Ете го, дај. Ја ќе улепам големо. Шо е тој? Шо им го има? Деветка. Ова е добро. Треба го уште една црвена звезда. Еј, уште една имаме црвена звезда. Вие те дупликат да не чели, да? Не. Чекај. Де ја големата? 14. Де ја големата? Кај 14? О, и от ова имаме црвена звезда. Еј, еј! 113. 14. Шо бараш 100, кој гледаш овде денески, 12.